Производство на цвеќе на иновативен и креативен начин, занимање кое ќе ги зајакне младите жени и нивниот претприемачки дух. Ова е тематиката на проектот „Цветање на уметноста“, чија цел е ефективна употреба на креативната технологија за постигнување поголеми успеси. На Државниот универзитет во Тетово во рамки на проектот се одржа меѓународна конференција. Денеска имаме презентација на проектот од меѓународната, значи од Европската унија, каде што имаме партнери од Европската унија, од Италија, Бугарија и од Турција. Значи се работи за ефективна употреба на креативната уметност и технологија за одгледување и маркетинг од цвеќарството. Значи се работи за проекти кои што се од соработка за иновации и размена на добри практики, односно K2 Ерасмус проекти кои што се, значи, за стратешко партнерство за младите. Значи проектот промовира образование за претприемништво, социјално претприемништво и непрофитни активности меѓу младите жени. Проектот е дел и е финансиски поддржан од Еразмус Плус програмата.